Здравствен дом Куманово денеска свечено ја пушти во употреба здравствената амбуланта служба за вакцинација. Станува збор за проект вреден 5 милиони денари, обезбедени од Фондот за здравствено осигурување, во рамките на кој е реконструиран дел од амбулантата Тоде Мендол, а реновираните простории ќе бидат наменети за училишна вакцинација. На свеченото отворање на службата за вакцинација присуствуваа министерот за здравство Азир Алију и директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски. Денес е посебен ден за здравството во Куманово. Ние реновиравме приземјето на ова зграда од 250 метри квадратни за училишната вакцинација. Овој проект е во вредност од 5 милиони денари. Го реновиравме и паркингот во вредност од 1 билион денари со површина од 300 метри квадратни. Овие средства се обезбедени од буџетот од Фондот за здравствено осигурување. Денеска сме во една од најзначајните институции во здравствениот систем, а тоа се институциите кои што придонесуваат кон имунизација на младите и на населението во државата. Јас секогаш велам дека здравството не треба само да лечи, туку исто така и да превенира, бидејќи и поздраво и поевтино е кога превенираме, и тие програми веќе ни се во фокус како Министерство за здравство. Исто така, многу битен момент, Куманово и местото кај што се наоѓаме, и според информациите добиени, оваа зграда можело комотно порано да снимите хорор филм од инфраструктурата која што е имала внатре, а денеска сме сведоци на европска инфраструктура која што младите ќе доаѓаат и ќе земат сервиси, здравствени сервиси во инфраструктура која што е европска. Достоинството во здравството е исто така битен момент и за вработените и за пациентите, и се надевам дека младите кога веќе ќе бидат дел од оваа здравствена институција ќе се чувствуваат повеќе како во градинка или во школа отколку една здравствена институција. Ние како влада и како држава внесуваме и трошиме енергија за превенција на населението, но исто така за креирање на инфраструктура која што ќе дава резултати и здравствени услуги во реално време. Затоа еве при крај е проектот 100 амбулантски возила кои што веќе ќе бидат дополнителна вредност во таа инфраструктура и нудење на сервиси во реално време. Исто така знаете дека на седница на влада се помина процесот на одвојување на прва помош како институција во Скопје. Ако има резултати, тоа ќе биде проложено и во другите институции. Кога ќе биде реконструирана здравствениот дом во населбата Перо Чичо? Министерот спомна дека овде било хорор, имаме исто таков хорор состојба и во тој здравствен дом. Да, во план го има прво да ја завршиме овој објект, па после сега во иднина е во план таму ќе бидеме во контакт со Фондот за здравство за да одвоиме средства за тој дел. Мислам ќе биде во иднина, во блиска иднина ќе бидеме во контакт со Фондот. Екипи на територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатото деноноќие интервенирале на опожарен кабел на електричен столб, а во два одделни случаи гаснеле и сува трева на улицата Бајрам Шабани и во населбата Перо Чичо, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Одсекот за превенција при СВР Куманово како активен член на локалниот совет за превенција во општина Куманово изминатиот викенд спроведе превентивна активност заедно со полициското одделение Матече и јавното претпријатие Национални шуми подружница Куманово на подрачјето на неколку села во општина Липково. Преку разговор со местното население е упатен апел и укажано за совесно и одговорно однесување. Населението е информирано и за незаконска сеча на шуми, пустошење и предизвикување шумски пожари. Воедно им се поделени превентивни и едукативни материјали со информации за законски предвидени казни за секое предизвикување на пожар, односно општа опасност.
Завршува мерката за субвенционирање на општинскиот линиски превоз, со која во изминатите 3,5 години на граѓаните им беше овозможено бесплатно користење на јавниот превоз. Во известувањето, општина Куманово информира дека од утре повторно ќе се применува редовниот систем на наплата на билети по утврдена висина на цена по билет согласно одлука на Советот на општина Куманово. Инаку на последната седница на Советот, градоначалникот Максим Димитриевски кажа дека продолжувањето на мерката за субвенциониран јавен превоз во Куманово ќе зависи од одлуката на Советот на општината, одговарајќи на советничко прашање поставено од Дарко Митевски. Дали има можност за продолжување на субвенционираниот превоз и во понатамошниот период, бидејќи голем дел од граѓаните, посебно од околината и руралните средини, се навистина задоволни од тој превоз? На 1055 испитаници, теренска анкета работена крај на јануар, февруари, март, завршена 2026 година, ова година покажува дека таа е една од најприфатените мерки од страна на граѓаните, но секако разбирливо е наоѓаат граѓаните некои одредени технички забелешки во дел на информираност. Особено и општина Куманово ќе се води по тоа анкета не само по однос на јавниот превоз, туку на сите и благодарност на Ири што ни овозможија да една таква скапа анкета, која што би ја нарекол повеќе студија, која што не опаќа само мерење на политички рейтинзи, првенствено на политички партии, туку задоволство, незадоволство, конкретно таргет групи, ќе ја користи за корекција во делот на своите пропусти во иднина. Значи, јас сум за оваа мерка и дали истата мерка ќе продолжи во делот на јавниот превоз, не зависи од мене, поштувани советници, зависи од вас. Ако донесете одлука на Совет, истата мерка ќе продолжи. Кога излегов со оваа мерка, некаде пред 3,5 години, пред Советот на општина Куманово, истата мерка беше донесена со политички консензус на сите политички чинители во Советот. И доколку постои таков политички консензус, јас сум подготвен истата мерка да продолжи на ваков начин или пак модифицирана во деловите каде што покажа одредени аномали. Доколку не донесете мерка, јас само го извршувам буџетот и ќе ја почитувам вашата одлука. Советот на општина Куманово утре ќе одржи редовна седница на која ќе се расправа за давање согласност на годишните планови за вработување во основните училишта за 2027 година, но и за предлозите за зголемување на цените на услугите на јавното претпријатие Чистота и зеленило и за задолжување на општина Куманово со кредит во износ од 100 милиони денари. Седницата е со директен пренос на програмата на телевизија Плюс со почеток во 10 часот. Во текст се уписите во сите објекти на детската градинка Ангел Шајче. За приемот на новите деца, комисијата ќе одлучува на 17 август. Годинава продолжува и проектот за бесплатен престој на децата роми од социјално ранливи семејства. Оваа година од градинката Ангел Шајче на училиште ќе заменат 372 дечиња. Тоа значи дека од септември се слободуваат места за прием на нови деца. Нашата градинка има капацитет од 1150 деца, односно 1550 деца, со проширување на капацитетите после ковид пандемијата. За да се запише едно дете, потребно е најпрвин да се запази најважниот и односно првиот чекор, а тоа е поднесување на барања. До сега имаме доста поднесено барање, меѓутоа тоа е првиот чекор и најбитно е да знаат родителите дека од тоа започнува целосната процедура за запишување на дете. Барањата ќе се прибираат во текот на целото лето, значи ние работиме секој ден, барањата се достапни, може да ги поднесат родителите, потребно им е извод од дете и 2 лични карти на родителите. Комисијата
која што заседава и одлучува за прием на децата, ова година ќе се одржи на 17 август. После одржување на таа комисија ќе бидат истакнати списоци на сите примени деца во секој објект јавно на нивните огласни табли, така да родителите ќе можат да отидат во објектите, онаму каде што имаат поднесено барање и да се информираат за тоа дали нивното дете е примено или не. Откако ќе се информираат, ќе се почнат со прибирање на потребните документи за запишување, односно за склучување на договор за користење на нашите услуги. Ова е што се однесува на комисијата и на расположливиот капацитет. Оно што сакам да им укажам на родителите е тоа да имаат разбирање кон нас и кон слободните места кои што се во градинката. Не секогаш сме во можност да излеземе во пресрет на сите родители за онаму каде што тие имаат побарување, односно тој објект се наоѓа во близина на нивното место на живење. Потребно е да ги распоредиме децата онаму каде што имаме слободни места. Советот ни ја дава оваа согласност за прием на деца над проектиран капацитет, затоа што ние навистина никогаш не го исполнуваме тој капацитет. Односно, дневното присуство на деца и во деновите на поделба на пакетчиња новогодишни, завршни манифестации, најчесто за празниците, 1 април кога е маскембалот, има најмногу присуство на деца, меѓутоа и тогаш тој капацитет не е поголем од 90%. Значи тоа е оно што максимално сме приемни. И затоа ја бараме оваа согласност, со тоа образложение ние и ја добиваме. Но треба да се придржуваме сепак кон слободните места и родителите да го прифатат оно што ние во моментот можеме да им излеземе во пресрет. Имаме неколку билингвални групи. Односно, во објектот Синоличка, кој што се наоѓа кај градскиот стадион, работат 2 билингвални групи, македонско-албански групи. Во објектот Бувамара, кој што се наоѓа кај поранешните фабрики Чик и Киров Етак, има билингвални групи кои што се македонско-албански и македонско-српски групи. Така да и тоа е апфатено. Со проектот, како што веќе знаете, години наназад се реализира со подпишување на трипартитен договор помеѓу градинката, нашето ресорно министерство и општина Куманово, и оваа година имаме обезбедено 20 места за посетување на деца роми. Овие дечиња бесплатно ќе ја посетуваат градинката доколку приложат документи дека доаѓаат од социјално загрозени семејства. Меѓутоа, општина Куманово и секторот за социјала и детска заштита имаат навистина спроведено и изреализирано неколку проекти кои што исто така се во насока на односно опфат на овие деца кои што доаѓаат од социјално загрозени семејства и семејства на самохрани родители. Постои проект за кој што е потребно родителите да аплицираат кај нас и да ги достават документите кои што секторот ги бара од нив, со тоа исто така имаат можност бесплатно да посетуваат градинка. Овој проект функционира на начин што е прв дојден, прв услужен. Онолку колку што има предвидени средства во буџетот, се користат максимално, се до последно. И ако се случи некое дете на самохрани родители кој што посетува градинка да не може да биде вклучено со овој проект, тогаш ние им овозможуваме, односно им даваме плюс додатен попуст од 20% на сите самохрани родители. Самохраните родители потребно е да приложат само дека се самохрани и кога постои итност во таа ситуација, комисијата одлучува и дека без одржување на комисија може некое дете кое што навистина треба да посетува градинка, има потреба родителот од такво нешто да биде примено. Институтот за јавно здравје апелира граѓаните да ги почитуваат препораките за заштита од топлото време со цел да се намали ризикот од здравствени последици, да се избегнува директно изложување на сонце и престој на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Доколку престојот надвор е неопходен, се советува почесто одморање под сенка и избегнување директна изложеност на сончевите зраци. Граѓаните да носат лесна и светла облека како и заштитни очила, да внесуваат доволно течности и полесна храна, се дел од препораките на Институтот за јавно здравје.